Нема договор за тоа. Идемо до Багов. Ако не се штрајкуваат, идемо. Идете вас двоја, ја идам још обавеза. Ја ќе ја врачите ми овде. Очемо, очемо. Врачамо се овде. Let's go, Vito Majka. Ти пуни таму. Пуни таму, пуните се таму во ауто, ево код мене чекат. Ајде, ми тако да идеме. Ја да изговараме. Ево ти фале. Дај.